А се почесто сме сведоци на присметка помеѓу младите, на она што се нарекува физичка, можеби со збор или пак недостаток на емпатија. На што се должи тоа? Каква е агресијата и зошто се почесто се случува меѓу младите? Дали станува збор за дејството на социјалните медиуми или пак можеби не навремено препознавање на овие знаци од родителите и од наставниците. Токму на оваа тема денес во студиото Слободанка ќе разговара со нашата прва гостинка, психотерапевт Розета Паскали. Добро утро на две уште еднаш. Добро утро, до нашата гостинка, убаво најави Оливера, Розета Паскали, со која што ќе зборуваме за тоа што и ти сега го посочи. Меѓутоа, добро утро, и добре ни дојде понеделнички. Неубава тема на која што ќе зборуваме, меѓутоа за жал ни се случува се почесто агресијата кај децата, па ќе образложиме зошто е тоа така. Оливера, ќе те понуди со нешто од нашата мини кујничка што би се со што би се расонира. Може чај. Чај? Браво, Розета. Но пред да започнеме со разговорот, јас би сакала да погледнеме анкета или поточно и прилог подготвен од нашата информативна редакција за насилството кај децата и како размислуваат и граѓаните, и потоа ќе се продолжиме со разговорот. Кривични пријави за малолетничките, нивните родители и останатите вклучени за сторено кривично дело насилство и запуштање и малтретирање на малолетно лице, откако целосно ќе се расветли случајот со врсничко насилство во Скопски аеродром. Инцидентот во кој малолетнички тепаат и малтретираат врсничка ја вознемири јавноста и повторно ја отвори дебатата за тоа колку родителите се самокритични и свесни за својата улога во растењето на децата во насилни личности. Мислам дека сите имаме вина во ова, и родители, и воспитанието на родителите, па потоа тоа приоѓа на воспитанието на децата, ама да, сметам дека има свесни родители. Зависи. Има некои кои што се самокритични, некои кои што не се. Па не се воопшто самокритични. Тоа што го видов е срамота. Срамота за родителите, срамота за децата, срамота за Македонија. А понатаму секој нека си размисли за себе. Зависи. Некои си ги знаат децата, знаат дека е насилно, си молчат. Бабата и дедото исто така знаат, си молчат. Па би требало родителите да го прифатат тоа и секој со своето дете, кој што живее во домот свој, во куќата, да поразговара, да се прекине тоа насилство. Тоа не е вред. Значи, сите да тепат и другите да им аплаудират на едно или на две деца, тоа не е нормално. Дел сметаат дека независно од тоа дали правилно си ја вршат улогата, родителите не секогаш успеваат да останат имуни на влијанието од надворешното обкружување на децата. Не е само до родителите, дека повеќе и до средината, и до сите овие социјални мрежи што не обкружуваат децата што ги користат. Во Ѓорче Петров, малолетничка беше жртва на физичко и психичко малтретирање од врснички, пошто беа поднесени кривични пријави. Овие случаи повторно го ставаат врсничкото насилство во фокус и не потсетуваат дека неговата превенција треба да почне порано, во семејството и училиштата. Да, и имавме можност да слушнеме дел од граѓаните како размислуваат на оваа тема, па што ќе кажеме еве подетално и зошто се јавува агресијата кај децата? Агресијата е дел од однесувањето и нормална појава кај секој човек и кај секое дете, не е нешто што е негативно, но секој има избор како ќе ја користи. Мислам дека тука е проблемот, што постојано сме насочени кон тоа агресијата да се етикетира како нешто лошо. Агресијата може да биде многу добра ако е насочена кон конструктивност, кон креативност, кон создавање на нешто ново. Секогаш агресијата како однесување е потребна за да се деструктуира нешто, а потоа и од тоа да се направи нешто ново. Но ако се користи за деструктивни цели кои навредуваат, повредуваат некого, кои рушат нешто, и од тоа имаме негативни последици, и тоа како е нешто на кое треба да се реагира. За жал денеска се почесто се соочуваме со вакви ситуации помеѓу врсниците кои
наместо да ја користат својата природна потреба агресивно да настапат, но и со тоа можеби да освојат некој медал, можеби да освојат награда, можеби да освојат во некој надпревар нешто, да совладаат материјал кој потоа ќе го користат за добро свое и на другите, да користат агресија за да направат нешто ново и добро. Напротив, се соочуваме со нешто што повредува, навредува, нешто што е деструктивно за себе, па и за околината. Сепак, бидејќи агресијата е однесување, дел од однесувањето е нешто научено, затоа и можеби е добро да го разгледаме тоа од аспект на воспитување од страна на родителите. И имавме можност да слушнеме затоа, меѓутоа не само сега вака како анкета на граѓани, туку и сите ние возрастните велиме дека се е до воспитувањето дома, меѓутоа исто така и улицата и другарите кои потикнуваат, како што можеме да забележиме од видеото, и даваат аплаузи на нешто такво. Мене ме интересира следно, од толку толпа на млади луѓе, зарем ниедно нема емпатија за да почувствува дека такво нешто воопшто не треба да се направи на свој врсник, на било кој да е, и да не излезе во пресред да помогне од сетата голема бројка на млади луѓе? Па, видите, тоа е дел од психологијата на луѓето во однос на линијата на помал отпор. Секогаш, особено во однос на одговорноста, човекот има таква склоност, да речам, да одговорноста ја префрла на друг ако има други околу него. Благодарам, Оливера. Значи, дури правени се многу истражувања психолошки на таа тема, каде што, да речеме, има човек кој нешто не му е добро, кој бара помош, но ако на тоа место каде што се наоѓа, тоа е некој актер кој има дадени инструкции што да прави, местото каде што поминува, ако поминува само еден човек, најверојатно ќе му помогне веднаш. Но ако има група на луѓе и постојана фреквенција, генерално луѓето тргнуваат од ставот зошто јас, зошто не другите околу мене, и ако никој друг не тргнува да му помогне на тој човек, едноставно одговорноста се дели. Сите се одговорни во таа ситуација и никој не е одговорен. И тоа е баш дел од таа психологија, да се префрли одговорноста на другиот. Затоа и другите не реагираат. Иако тоа е дел од самиот булинг како настан, како дејство кое се случува, и е многу битно не врсничкото насилство во смисла докажување еден со друг или препирки помеѓу себе, туку употреба и да се види тоа, да се направи пред другите. Токму тоа е оној проблематичен дел во однос на булингот. Како да спречиме? Секако дека, пак ќе кажам, почнува се од семејството. Почнува од тоа како едно дете е воспитано. Добро, што гледаат тие деца во семејството за да дојде до фаза на чувство на таква агресија, дури и да се, како да го кажам тоа, да не погрешам, еве, од последното случување и предходните секако, тие дури и се полни со себе кога го прават. Тоа мислат дека направиле нешто, не знам, за поздрав, па сите ги гледаат, па дури и се прават важни, еве, вака да кажам, дека сториле нешто што сите и се воодушевуваат и ја потикнуваат да го прави тоа. Каков е тој процес на домашно воспитување или што се случува во семејството за да се дојде до една таква агресија, поготово морам да потенцирам, сепак, ние сме понежниот пол, дури кај девојчињата. Дури да, веќе полот не игра главна улога во однос на насилството. Генерално, ако земеме статистички во изминатите години наназад, мажот бил тој кој е имал таа позиција да биде поагресивен, понасилен, или на тој начин некои проблеми да се обиде да ги реши. Не е тоа начин за решавање на проблемите, но генерално било поврзувано со насилството со машкиот пол. Денеска, за жал, има некоја
промена, наместо да се намалува насилството, веќе се проширува и на женскиот пол, веќе нема разлика дали е машко или женско и еве изминатите случувања, нели, се сведоци за тоа дека многу девојчиња тргнуваат на тој начин да ги решаваат меѓусебните конфликти, но токму таквите деца сигурно биле сведоци во семејната атмосфера на насилно однесување, насилно решавање на проблемите, дали тие биле физички казнувани, дали биле сведоци на конфликти со агресија. И мисля дека тоа е дел од животот, е нормално. Да, бидејќи агресивното однесување со цел да повредиш некого е нешто што се учи. Не е нешто како природен избор, дека и тоа е начин. Туку е нешто што се учи. Токму децата кои се растани во семена атмосфера каде што имало разговор, разбирање, објаснување зошто нешто е добро, а нешто не. Како детето да се поттикне да размислува како се чувствува другиот кога се однесуваме некако со него. Токму тогаш детето уште од најмала возраст учи дека тоа е нешто важно и дека ако и тоа не сака да биде ставено во таква ситуација, да биде повредувано, навредувано, нели треба да размисли како се однесува со другите за да не го поттикне тоа. Што е тоа што го учат е веројатно резултатот е овој, нели сега што го гледаме, што се случува во семејствата. Мора да признаеме за сите нас кои што имавме можност да погледнеме нешто такво, каде што сме згрозени со оглед на тоа дека не ни е нормално. Па, не може многу луѓе, да се каже дека кажуваат дека се згрозени, дека е лошо и дека дури се зачудени како тоа може воопшто да се случува, но не зборуваат за тоа што им се случува во семејството дома. Многу луѓе имаат такви ситуации и тие траат. Дали се тоа вербални насилства, психички насилства, агресивност со физичко насилство, сето тоа се случува секојдневно. Ја аплицираат надвор од домот, за жал. Значи, дојдовме до одговор, еве и вие како психотерапевта, на она и зашто нели ние и поставен овој наслов агресија кај деца, зашто се јавува, кажавме, и како да се спречи, сепак е прво до семејството. Секако родителите имаат прва и основна улога затоа што детето се раѓа во семејството. Не можеме тука да ја префрлиме одговорноста на учителите, на воспитниот кадар што е во училиштата, затоа што тие деца некаде живееле до 6-7 година со родители какви што се. Нели, тука се предучилишните установи кои можат да помогнат да се обликува тоа дете во некаква личност, но нели Фройд кажал она што е најважно за тоа каква ќе биде личноста на едно дете е она што се случува до 5-та или максимум 7-та година, значи пред почнување во училиште. Навистина е точно она кога велат првите 7 години од животот се најважниот дел од животот. Дефинитивно, и ако тогаш има период во кој детето учи дека постојано треба да наоѓа начини како да се заштитува само, дека нема доверба во родителите, дека е неизвестно и стресно дома, дека уште од најмала возраст мора да научи дури да биде агресивно ако треба за да опстане или да, нели, како да се однесува со другите за она надвор што се случува, дека тоа е начинот. Би сакала еве пред крајот од разговорот да споменеме и за тоа дека еве другата страна кој го тера девојчето да клекнува, да се извинува, добива шлаканици и така натака. Таа е толку понижена пред сите тие своји врсници. Како го доживува, како тие деца понатаму во развојот траумите ги лечат? Секако психологија на жртвата е посебна тема каде што и тоа како може да дојде до регрес во однос на развојот на едно дете ако доживее некако видна траума на помала возраст и кај возрастните, нели, и возрастен човек кога има некаква загуба, стрес, силен стрес во смисла на
силување во смисла на некако физички напад и тоа како ќе се одрази врз однесувањето и воопшто функционирањето на таа личност понатаму, и тоа е личност која веќе се изградила и која може да биде функционална и самостојна, а не па дете кое е на оваа возраст, како последниот случај, и тоа како тоа девојче, не навлегуваме во тоа дали имало причина, дали со нешто предизвикала, дали нешто направила да провоцира, да нешто може би навредила и таа. Не е тоа проблемот. Проблемот е како тоа се решава. Како другиот реагира на таквата реакција, што несоодветна со несоодветно. Да. Кога тука би застанало насилството, кога ако тоа девојче што било жртва на некој начин, може би несвесно, може би си мислела дека е игра, може би било како форма на закачање, меѓусебно препирање, нешто, но ако тоа главна улога имаат насилникот и жртвата тука. Се решава, па жртвата, насилникот и публиката. Во овој случај, значи кога има врсничко насилство од овој тип, и тоа како важна улога има публиката, затоа што насилникот и се охрабрува со тоа што се покажува пред другите. Токму тоа внимание можеби и што го нема дома, го добива таму од публиката. Но јас тука ќе заокружам Оливера, затоа што еве ќе зборуваме и некогаш, не некогаш, туку може и поскоро, за и оние деца кои што се успешни, па како се поставуваат родителите токму со тие деца кои освојуваат награди, а ги имаме толку многу, и мора да зборуваме и за убавите нешта во Македонија, кои што ни се успешни и во Македонија и надвор од нашите граници, без разлика нели на возраста, дали од помалиност, дали во спортски активности, дали во некои други, без разлика, сепак ги имаме и се радувам што е тоа така гордост. Меѓутоа, еве да ги елиминираме, ако ништо друго, барем вака со совети оние кои што си ја имаат за жал таа агресија во нив и како да исчезне. Белаца, се започнува од домашното воспитување. Дури некои од гледачите наши кажаа дека не се виновни наставниците, дека се дава акценти на наставниците, бидејќи тоа е воспитно-образовна установа и како не ги препознале знаците дека тие деца така би се однесувале со тоа дете. Меѓутоа убаво појасни Розета дека сепак е број 1 семејството. Така, дали ако уште од мали нозе повеќе време поминуваме со децата, ги носиме на настани, се социализираат и слично, ке немаше ваков настан како што овој последниот буквално не трогна сите? Па, секако, значи, тоа е нешто што се учи. Дефинитивно, иако сега кажавте дека агресивноста треба да исчезне, јас би рекла да се учи како да се контролира и насочува. Значи, ако агресивноста се насочи кон тоа да се совлада некој имаме поречки вештини спортски, може таму. Дали во спортот, во некои други постигнувања, нели? Таа агресивност да се канализира, тогаш веќе имаме напредок, тоа дете успева во нешто, се чувствува добро, го добива она внимание од публиката на позитивен начин, а не со вакви действувања. Дефинитивно изборот на вакво во наводници решавање на проблемот е нешто што покажува на потреба од внимание, признание, потреба од тоа да се истакне пред другите, но на негативен начин. Нели, како да немало модел дома, како да немало насочување, немало нагласување што е тоа добро, што е лошо, него едноставно она што е научено од дома е применето и надвор. Само за крај на кратко, дали жртвата е осветољубива, можеби во подоцнежните години останува тоа како траума, дека мора на никој да се освети за она што е било нанесено како болка пред сите и понижување? Па не би рекла осветољубива, повеќе би рекла дека или научен модел и така се однесувам како што ме научиле, или пак во некој случај пак за да не се случува пак, јас нема никогаш да го удрам моето дете, нели, тоа дете кога ќе порасне бидејќи знае ни што се поминало и колку било тоа лошо за него и колку му требало време и напор за да се справи со сите последици кои ги носи насилството во семејството, нели, може да прерасне во родител кој никогаш нема тоа да го прави. Благодарам што одвоивте време да бидете дел од нашата утренска програма.